Не имаш ли да? Добър ден, джинджери, бъдете в... Добър ден, джинджери, и добре бъдете в туториал, къде що, ке научите какво да шмингате. Значи, зова ви треба шминки от розови, некои си цветови, не знам, моли ви ви треба да изля. Четки за боение, ние нещо в школа, шо прете шлапшло, това ви треба. Идеме! Хей! Добре ден, ставате. Не ще шо е? Пудра, пардон, памерна, наносена. И ся. Ся шлапата са. Що наставаме? Цветови. Розес. Вземате от коя сакате боя вие, например, ай оваа боя ќе взем. Ай. Тоа е дан. Ова е хайлайтер. Пема нямам бака, ќе измешате дел от таа боя, дел от наа боя. Гледайте се. Бачи правите... Ще шмукате, окей, шмукате. Следното. Туш. Си го ставате. Вака си го ставате. От тука нещо. Па цртате вака. Бегите вака. Не, нещо не знам шо. Ця пример можете да ставите от оваа страна. Мислам дека ваква не. Така. Молив. Ставате молив. Идеме сега со тоа што е што изгледа како нешто. Ова би е тоа што нели. Ле, ама трепкаш. Ова би е тоа нам шева, ќе го оставиме ова. Сега, нели се има места на образите, на нос, на тоа нели пудра, под очи, сенки, не знам што ова, она. Како за главната шминка, финалната шминка, да изгледате најубавата во градот. Потребно ви е јајцето и сега мачкате, ставате во рерната 150 степени, чекате половина час и шминката ви е готова. Тинеджерки и девојки, млади, стари, сега знаете да шмингате и кога ќе излезете до град ќе бидете перфектна. Се надавам, уживи живот. Се ќе видео. Поздрав!